i nenasilni izbor. civil.org.mk. Imam samo jedan glas. Niko i ništa ne može za me pravo to da glasim slobodno. Vetovanje za rabota. Ucinite i zakanite. Ne može da me prinudat da dodatam svoj glas protiv svoja volja. Ja nisam pion i bar slobodni i nenasilni izbori. Slobodni i nenasilni izbor. civil.org.mk. Се плашам за работата. Се плашам за работата на улице. Се плашам да не ме гнати така. Морам да агитирам. Така ме наредија. Не знам да пустам на таа тема. Не, не е време да се мисли со своја глава. Неговната глава са бенија сеќа. Добро ли ти старите? Сини си мадра, да не е да мадра. Е, не е така. Јас не сум пион во нижи раце. Мојот глас не е на продажба. Барам слободни и ненасилни избори. Слободни и ненасилни избори. civil.org.mk.